И виното и вистината останаа во виница, а неслучајно името на градот е поврзано со овој еликсир кој на овие простори има долга и богата традиција. Ништо не е случајно, а најмалку оно што се случуваше синоќа, а ќе продолжи до крајот на неделата на културната сцена во виница. Некоја креираше идејата од богатата и непресушна инспирација околу себе уште далечната 91 година, а некој си презеде одговорност да ги зачува корените со продолжување на традицијата. И така, идеја која некој успеал да ја реализира пред повеќе од една деценија, последните 5 години квалитетно се возобновува во духот на модерното време. Градоначалникот Емил Дончев, како главен иницијатор и поддржувач на овој фестивал, го отвори петото издание, но во знак на благодарност му додели признание и на организаторот Домот на културата Тоша Арсов. Од денес, во наредните 5 дена, Виница ќе пулсира во духот на хуморот и сатирата. 5 дена во кои за момент ќе можеме да заборавиме на секојдневните грижи или да ги видиме низ призмата на хуморот и сатирата. Фестивалот Ин Виница Веритас за прв пат е организиран во 1991 година од тогашното собрание, а на иницијатива на група ентузијасти Иван Бојаджиски, Христо Георгиев Рики, Мирхат Јусрефовски, Благој Лазаров и други. И покрај големиот интерес, фестивалот се организира само уште наредната 1992 година и потоа згаснува. Знаејќи го значењето на Ин Виница Веритас како единствен од ваков вид во регионот, во 2009 година на иницијатива на Домот на културата Тошо Арсов и директорот Славчо Данев, овој фестивал се возобновува и добива нови содржини. Виното, љубовта, антиката која зрачи од виничко кале ги потикнаа карикатуристите од повеќе балкански држави да творат токму на оваа тема, но трите награди во вредност од 400, 300 и 200 евра годинава отидоа во Хрватска и Србија. Секоја карикатура со своја импресија врз публиката, а наградените карикатуристи за прв пат со награда од Виница, но зад себе со богато досие од признанија. Јас сум више пута био Македонија. Прв пат доаѓам во овој крај на Македонија кој слабо го познавам. Ме радува што видов многу лозје и обработлива земја. Пијам македонско вино и ми се исполни желбата да го видам овој крај. Тоа е аутобиографија, па како да кажем овој. 50 години работам карикатура, како сатиричар, пишувач на афоризми. Мојата работа беше хумор и сатира. Добив златен остен. Драго ми е, поголема награда ми е што дојдов во Виница. 1962 година, сад е 2013, па ви изрешувајте. Цензурата и автоцензурата составен дел од работењето на овие славни карикатуристи. Добитник сам, чини ми се сад со 43. Карикатурата е она кога политичарите им даваат идеи на карикатуристите, два пати добива фоткас од фирмите, цензура во Хрватска нема. Цензурата е во главата и таа е пострашна, автоцензура. Кога карикатуристот се плаши да го каже она што го гледа со очите, тоа е најголемата цензура. Фестивалот стартуваше со Бејби Петрушевска, а вечерва продолжува со театарската представа Лжецот на театарот од Трајавна.